Благословен е нашиот Бог, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Се молиме за успокоение душата на новопочинатиот брат наш Стојме, Господ да му ги прости греовите, неговата душа да ја настани со душите на праведниците. Милост Божја и Царство Небеско за него, од Христа бесмртниот Спасител и Бог наш просиме, на Господа да се помолиме. Господи, Ти си воскресение, живот и спокој. На починатиот брат наш Стојме, Христе Боже наш, и ние Тебе те прославуваме со Твојот беспочетен Татко, со пресветиот, благиот и животворен Дух Твој, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Понекогаш доаѓав на спање од дома овде. Аха. Само што еднаш кога балистите го беа опколиле селото, за малку што не ме фатија. Токму затоа овоштарникот треба да ти припадне тебе. Е, да видиме што ќе рече тестаментот. Се плашам само да не ги фати некој мраз. Еве и оградава треба да се поправи. Туку што велиш? Да појдам јас до задружната продавница и да пробам да се јавам во општината, а? Не би било лошо. Треба да знаеме на што сме, кој дел ќе ни припадне нам. Добро. И така треба да го земам јагнето со Стојан. Оди. А, Војдане. Кажи. Ако те бара некој? А се враќам веднаш. Леле, вода! А кога ти велев да не трчаш? Што си застанала таму? Ајде, излегувај! У, па ова сѐ било вода, бе, Кузмане. Тоа од снегот што се топи во планината. Е, убава ливада ќе наследиме, нема што. Ова е најубавата ливада во целово село. И во најсушната година дава најмирисливо сено. Ако мислиш да си останеш со сеното, тогаш добро. Леле, леле, калва е како туткал. Глина е, затоа и татко велеше дека не е за орање. Тинке, дојди, мајка, да те видам. Леле, види ја што се сторила, види ја, види ја. Ајде, целата побрзај. Се исцапала. Добро те наместил Војдан. Нему овошките, а тебе подводна ливада. Де, де, па ти како да е сѐ готово. Подобро да си немаш работа со крави и овци. Овошките се барем чиста работа. Ама колку пати сум ти кажал? Ти овца и крава нема ни да помирисаш. Како да не можеме да ги дадеме некому да ги гледа. Е, мој Кузмане, а ти мислиш дека некој ќе ти прифати да дојде тука да ти ги чува тебе кравите и овците? А јас баш би сакала да имаме јагенци, теленца. Ти да молчиш и веднаш да одиш горе да се пресоблечеш. Ајде. Чорапите, слушаш? Во торбата се. Тате, не давај се, јас сум на твоја страна. Значи, веќе се договори со Војдан, а? Добро, добро. Слушај, ти за тоа ич да не береш гајле. И немој сега да раструбиш горе. Ајде. Јас да раструбам? У, не грижи се, има кој да раструби. Ќе видиш сега кога ќе се отвори тестаментот што ќе биде. Леле, па не може. Е, Билјанче, ене го мојот камењарник. Го гледаш? Идеално место за викендичка. Може да ми кажеш со кои пари? Еј, со кои пари? Ќе земеме кредит. Нешто ќе заработиме и нешто ќе заштедиш. Мислиш, заеднички ќе ги заработиме, а јас сама ќе штедам? Дојдов само затер на татко ти, да знаеш. А од твоите планови ништо. Ова е нешто друго. Ќе ти објаснам. Види колку е убаво. Береш цигара? И, да чуем. Таму доаѓав кога бегав од училиште. Или кога татко ми ќе ме спотераше на работа. Доаѓав таму и се криев зад оние карпи. Најмногу зад она голема, не ја гледаш? Или кога ќе се скарав со браќа ми, веднаш бегав таму. А одозгора таа карпа сите ги гаѓав вака со каменчиња. Оп, оп, оп. Идеално место е тоа за викендичка, Билјанче. Идеално место. Смеј се ти. Смеј се, само јас не се откажувам од тоа, да знаеш. Па никој не мисли да ти го побара. Баш тебе те најдоа да ти го дадат. На најбудалестиот од фамилијата. Не е Арсо толку будала како што го мислат и како што ме мислиш ти. А што мислиш онаа јужна на страна? Да ја ископачам за лози, а? Лози? На височина. Арсо, ова ти е гениално. Што на оваа височина? А Тофе? Кој Тофе? Тофе од соседното село. Неговото село е на уште поголема височина од нашево. Добро, грозјето не му е кој знае колку крупно, али слатко е до милина. А какво вино и ракија има? Ајде, Билјанче, сум прашувал јас стручњаци за таа работа. А, во тоа сум сигурна. Така ти е тоа, мој Арсение. Браќата ти го дадоа камењарникот, а ти се тешиш со некаква лозија. Арсо да не се викам, еве ти кажувам сега овде, ако јужна на страна не ја ископачам и не засадам едно 1000 прачки. Добро, добро, не е важно. Е, не е. Тебе не ти е важно, сигурно. Одам сам да си го видам јас мојот камењарник. А ти гледај колку е убав. Абре, Бујаре, кај си се забрза толку, бре, човеку? Ти па се влечкаш како да си на спровод, мајката. Ајде. Бојане, да шетнеме малку наоколу, да видиме, да го разгледаме имотот, а? Кај чешета со тие салонски чевли, мори. Подобро да одиш да си ги видиш децана горе во куќата. Сигурно досега тумбе сета ја имаат превртени. Ами браќана веќе што ги фаќаат местата? Мислиш не ги видов Војдан и Милка како отидоа кон овоштарникот, а Кузман со Софија кон ливадана? Те молам, мене не мешај ме во таа работа, а подобро немој ни ти. Е, како да не се мешам? Белким и јас како ќерка имам право на рамноправен дел. А мори, на татка ви, што се вели, уште е ровка му е земјата, а вие почнавте да му го делите имотот, море. Арниче да ве изродил, нема што. Не почнувам јас, туку тие. Мајката. Тестаментот уште не е отворен, а тие веќе си го одбрале делот. Па добро, ако така одредил покојникот, што има ти да се буниш? Одредил покојникот. Се обложувам дека татко немал поим. А можеби тие се договориле додека татко беше на нозе. Жими него, ако Војдан и Кузма немаат стокмено некоја ујдурма. Арсо го имаат отпишано како недоветен, мене како докторска жена. Е, па да, така е, кога знаат дека ти не си заинтересиран. Е, па како што знаеш, не сум, а? А зошто и тие да не го знаат тоа? Е, ако ти не си заинтересиран, јас, бога ми, сум. И те молам да не се мешаш во оваа работа. Јас нема туку така да се откажам од својот дел на кој што имам законско право. Добро, добро, прави што сакаш тогаш. Дај ми ги клучевите од колата. Да ги сменам проклетиве чевли. Што е? Да не беше в град за да зирнеш во тестаментот, а? Ајде, што? Не заебавај, пушти не да си вршиме работата. Работа, а? Да. Значи, сепак токмите нешто. А, чичко Стојане, шо велиш? Абе, кој смее да ѕирне во тестаментот пред да се соберат сите заинтересирани? Кога ќе се отвори тестаментот, ќе те викнат и тебе, не грижи се. Ај, абе, јас сосема заборавив. Гледаш му што била работата? Шилеже ли, а? Дај, дај да го видам. Ајде, кај ќе се прчиш сега пред селаните со јаглето? Бегај. Добро, ама да не го колите без мене, разбра? Христе Боже, благослови го јадењето и пиењето на Твоите чеда и прими ги за спокој на душата на покојниот брат наш Стојбе, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Бог да го прости братот Стојбе. Ајде, мајко, ајде. Немој сега да попушташ. Стана што стана. Ете и со поп. Попе, да те прашам нешто. Арсо, синко. Кажи ми. Брат ти Даме не дојде. Да не му се случило и нему нешто? Ништо не му се случило, мајко. Далеку е Германија, не може да стигне толку брзо. Така ли е, поп, а? Дали ја добил телеграмата? Ајде, баба Лено, ич не бери гајле. Сите ние ќе ти помагаме и за нивата, и за градината, за стоката, за кокошките, за се. Нели така? Да. Што е задушно, бре, овде. Мамо, да појдеш во твоја соба да се одмориш малку. Ќе поседам уште малку, па ќе појдам. Ти оди долу в кујна. Види да не треба нешто на маса веќе. Не, не може, ама. Амари, да не ги видовте оние мои двајца суртуци? Ме поминаа одовде, побара нешто да каснат, ама ги пративме да земат од маса. Леле, што е убава машленица, од кога веќе сум ја пробала. Сакаш? А, не, фала. Мене од таа машленица ми е сматено. Целото детство тоа па тоа. Напијте се. Напијте се, штом толку многу ви се допаѓа. Па велат била одлична за диета. Знаеш, само штета што не може да се добие во Скопје. Треба да се фати некоја врска тука во село. Па, фатете. Фатете снаи, ако досега не сте ја фатиле. Кај одиш ти, Мари? Долу. Да видам вршников, дали е жежок за зелников и за погача. Слушај, немој да си им спомнала за зелникот и погачата на оние горе, зашто после никој жив не ќе може да ги избрка. Ајде, оди. А, чекај. Чекај. Се насобрале горе околу масана, па мелат ли мелат, јадат и пијат како да се на свадба. А на мајка ми кутрата не ѝ даваат ни да се одмори. Ајде, оди, што чекаш? Еј, чекај. Ами салата? Кај ви е салатата? Па можам јас, ќерко, патем да искорнам од бавчета колку што сакаш. Е, па добро, ајде, ајде, оди. Искорни едно десетина, дваесетина парчиња, само сокри ги под полата, те молам, за да не помислат оние горе дека им ги носиш за мезе. Ајде. Ох, ох, ох. Ами тие, ќерко, само така, за душа јадат пченица и ќе се напијат по некоја ракија. Таков е адетот кај нас. Знам и јас каков е адетот, мори тетко. Туку мене ми изгледа како да заседнале за ручек. Ех, а и јас да одам долу додека не стаса тестово. Аха. Така де, касна, се напија горе на гробот за душа, па сега ајде. Па нема тука да чекаат до вечера. Е, ако де, па ти нека се напијат. Е, ако де, нека се напијат, нека се напијат. Ајде, мори, ако се напијат, после никој жив не може да ги крене од маса. Ајде. Нема сигурно мајка ми да ми ја собира помијата. Де, де, тука се комшивките. Ако затреба и ние ќе помогнеме. Ние сега ќе треба да ја спремиме салатата. Зашто браќа на мои, вашите ценети мажи, веќе го однесоа јагнето горе на ливадана. Па сега ќе почнете, дај ова, дај она. Можат и сами. Сакаш цигара? Дај, дајте, молам. Ајде се свари по едно кафе. Ќерко, може малку водичка? Ене ти ја стомната, чиче, наполни си сам. Ако, ќерко, ако, ќе си наполнам сам. Треба малку да ја налееме пченица. И да ја изгаснете ракијата. Море, чиче, вие асли заседнавте, а мајка ми кутрата не ѝ давате ни да се одмори. Абе, се замуабетивме со докторот за наши болки. Ама многу фин човек. Господи Боже, како да не сте виделе доктор? Ќе му покажам нему сега и јас, ќе види тој. Ајде. Море, оваа наша Золва како почна да командува, како само нејзина да е куќава. Баш бога ми. Уште што не не прати ние да ја искорнеме салатата. Како да не е со сите денеска. Е, пушти ја. Таква е од кога ја знам. Слушај, што разговаравме, не само што ќе можете масло да биете од млекото, го виде какво е бело, бело како снег. Ќе можеме уште и маштеница да пиеме. Арно ти вели Кузма. Е, ако ја правиш ти маштеницата, тогаш може. Е, па сега, ако и тоа не можеш. Не е готова, мангупи ние. Ајде надвор, оди да земите од колачината. Па нема колачи повеќе. Има. Ајде, сега сите ќе надвор. Тато, тато! Што е, бре, Игорче? Што е, бре, синко? Ме бутна. Каде, бре? Одека. Билјана! Диме и Зоран. А, ќе им покаже тато нив. Ајде, ела, ела тато да те носи кај јагнете. Сакаш? Да. Ајде. Еве ги пилињата, гледа. Ајде. Не плаши се, бре, види колкав си. Ајде. Слушај, ќе одиме кај јагнето. Ајде. Абе, вие веќе сте го одрале јагнето. Што не ме чекавте? Ама работата не чека. Абе, па и ручек време, а мене ми се пријаде мефце. Е, гледај, сине Игорче. Гледај, е, ова е јагнето. Гледаш? А ова што виси, ова му е кожата. Види. Кај се задржа до сега? Абе, бев со попот. Го смирував за јагнево. Па нели рекол да не биде само в куќа или во дворот? А, и да немало музика. Ајде, де. Е, да не му се малку парите што му ги дадовме за закупот, а? Абе, не се лути тој толку за тоа што ќе сме го колеле јагнево на сам ден на закопот. Туку и дека денеска бил Велипеток. А јас па и појма немав за тоа. Бога ми, денес е и 2 мај. А јагнето веќе беше таксано од татко. Нели така, чичко Стојан? Абе, јас веќе ви реков, мене беше само за тоа што стариот така одеднаш умре. А за попот сум го видел како мрси и на Велипеток, и на Велика сабота. А, и за тоа око да не ви трепнува. Значи, од оној твој пријател од општината сѐ уште нема глас за тестаментот, а? Абе, вчера со Кузмана му оставивме порака кај комшиите да не се јави штом ќе се врати. Тој, значи, не знае дека татко ни умре? Не знае. Инаку прв ќе се нацрташе овде или барем ќе ни се јавиш. А јас го наместив на работа во општинана. Е, одбрал ден татко да умре. Така му било пишано, Бог да го прости. Ме. Шо правиш, бе, дете? Абе, не е тоа живо јагне, бре, не си ги валкај рацете. А не си ги валка рацете, туку ни го валка јагнето. Овие наши деца стасаа дотаму да не разликуваат ни живо од мртво јагне. Ајде, оди набери некои дрвца таму за огнот. Ајде. Не треба, доста, доста се дрвата. Ајде да пораспретаме малку, да се појави жарот. Значи, о, ајде. Е. Абе, го намачкавте со зејтин ли? Го ставив ја зејтин натре, а попосле ќе го попрскам и однадвор. А сега дајте да го ставиме раженот на оган. Ајде, помагај. Дај. Полека. Е, така. Пораспретај. И, фати, Војдане. И ова гламњата извади. Извади ја гламњата. Така. Е, добро е. Одлично. Абе, може малку да му го потуриме вака со винце, за да му крцка кожичката, а? Попосле, попосле со винце, нека малце се запече. Е, браво, бе, Стојане. Сила си те бива, нема што, а? Е, туку ајде, да седнеме малку. Ајде. И да се напиеме од таа лутата што ја носиш. А, повели. Повели. И немој да се сакалдисуваш. Што би рекол татко да е тука? Штета што не е со нас, м? Ајде. Лесна му земи. За здравје. Ето, тоа е баш вистинска штета, зашто тој самиот го одбра јагненцево. Абе, донеки си шеташе човекот удолу угоре, како ништо да нема, и одеднаш бап, дамла. Да. Е, што ти бил животот, а знаете и самите каков човек беше. Не, не, фала, јас не пијам. Е, па тогаш Бог да го прости, а нам за здравје. Да, јас да ја пробам. Ајде, повели. Татко да беше, би не натпил сите. А и би зел половина од јагнето. Да. Би смачкал сигурно. Не, дете, не треба, не треба. Доста е. Абе, тргни се, ќе се изгориш. Ајде, бегај таму. Тргни се. Ај, белја со шмоклево. Е, што не го пуштиш да си игра со другите? Мајчето му го расплака оние двајца на Бојан и на Ангелина. А овој па малечок, не знае да се одбрани. Божем, докторски деца. Палави се ко вртимушки. Да беше Кристина тука, тие двајца добро се слагаат. Само кога онаа мојана не може да гледа како дерат јагниња. Е, бога ми, добро ти е момичево. Кој знае како ќе го научиш да свикне да ги гледа оние овци и крави што треба да ги пуштиш тамо по ливадана. Опа! Ами, таа сѐ уште мисли дека теленцата и јагненцата се само за гледање. Теленца, јагненца. Браво, бато Кузман. Па ти веќе мислиш на цела фарма. Браво. Ајде, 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 доста за тоа. Ајде, еве. Чичко Стојане. Еве, сега. Да го намачкаме јагненцево. Да, време е веќе да го... Почна да се вцрвува од... Време е веќе да го потуриме и одозгора со маселце, веќе. Ете така, врти, врти. Ајде, еве. Врти. О, е. А? Види го. Како е? Зацрвено, а? Од овде ти е згорено. Одлично. Де, де, малце, де. Малце, ништо. Полека, полека само. Врти, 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 врти. А така, значи, браќа, а? Како, мори, како? Па така. Си го печете јагнето, си мезите со џигери, а онаму? Е, сестро, како што гледаш, до џигерчињата уште не сме стасале. Ти хајде, седни, одмори се малку. Што си се раздувала толку? Море, арно ги спомна џигерчињата. Јас мислам време, а? Всичко Еве, еве, еве ги џигерчињата, еве ги. Ајде. Од нив зијан нема. Еве ги. Опа. Дај. Полека, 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 малку. Врти го да малку, ајде и ти. Е, го изгоревте, го изгоревте, ајде, вртете. Абре, онаму старана пак плаче и кука по татка, а вие сте се распашале како на празник. По празник и е. Нели така, чичко Стојане? Вели петок. А попот мрси. Налеза ви е и јагнето. Зарем на самиот ден на закоп не можевте да почекате утре, задутре? И лесно ти е тебе, докторска жена, а? Ние со Кузман утре работиме. А и јас? И ние градежните. Е. Па да, прва работна сабота во месец. Е, ето. Што да правиме, сестро, така е. А па ти пак се скина од работа кутриот. Јас, како што гледаш, еве и сега работам, сестро. Работам. Сакаш едно џигерче, докторке? Е, баш си духовит. Џигерите веќе ми ги зедовте со тоа, те докторска жена, те не работи. Јас ли сум виновна? Па ајде, што не ми најдете работа вие? Е, кога не сака тетката, еве едно џигерче за Игорче. А немој ти сам, чекај, јас. И ти, бре, чичко Стојане. Што, бре, јас, бре? Ти барем го знаеш редот. Ај, ти, штом толку го знаеш редот, што не одиш таму да редиш со бабите и да си ги прибереш тие твои мангупишта? Кога веќе и така немаш никаква работа. Олеле, тат! Што направи, бре? А твојот пак многу е подобар. Па, нели ти реков да не чепкаш? Ај, добро, тато, кога ќе ги фати Зоран и Диме, ќе им покаже нив, да знаеш. Ај. Има ним кој да им покаже, не грижи се многу, знаеш. Доста, де, доста, не сме сами вас ли ќе ве слушаме? Така де, што сме ние криви да ве слушаме како се карате? А и чичко Стојан. А ти, бре, чичко Стојане, и ти тргна по умот на браќава. И тоа на сам ден Велипеток. Ко таа да знаела дека денеска е Велипеток. Слушај, вамо, ќерко, слушај, слушај, знам јас што е ред и што е Велипеток. Ти за тоа не коси се. А колку за вашиот татко, еве ракава ќе ја клавам во жарта, ако тој самиот не ќе ни ми рече пред да го удри дамлата. Стојане, што и да се случи со мене, на децава има да им го спремиш таксаното јагне за 2 мај, кога тие ќе дојдат таму. Те слушаш? Одвај го рече, ама го рече, а го чуи старата ваша Стоименица. Еве и мене дамлата да ме удри, ако не беше така. Не се калдисувај. Абе, како да не се калдисувам сега? Нема ајр од тоа. Нема ајр од тоа. Не сум знал. Ајде си го гледаме јагненцево, почна нешто многу да се запечува, а? А сестра ни Ангелина, си ја знаеш. Врти, врти, врти. Малку си е брза така на јазикот, бла, бла. Види, види. Ко вие да не сте побрзи и на јазик и на дело. И ко јас да не знам дека веќе сте ја поделиле погачата. Што? Која погача, мори? И кој тоа ние? Па ти, Кузман и овој. Мислиш дека не ве видов кога се распрскавте на сите страни по закопот и само што не го зедовте градежното метро на Арсо? Слушај ти, ти порано да одиш да си ја гледаш погача на онему што се пече под вршникон и мене да не ме мешаш во овие работи што ги разговарале овие двајцава, разбра? Што сме расправале, бре, ние, двајцата? Ајде, ајде. Аман, мори сестро, мораш ли секогаш да ни го расипуваш кефот, а? Е, и ти ќе каснеш од јагнево. Не грижи се, штом не сакаш џигерчиња, ќе каснеш јагненце, ајде. Многу ми стребало, знаеш. И не вади се сега со вашиот кеф. И тоа на сам ден на закопот на татка. Е, налет да му е и на ракијава, и на денот, и на јагнето. Аман бре, бе, да не бре, аман бре. Види, види! Ко јас да не ги знам тие трикови, ко Божем тој сега се налути кога јас треба да ви се лутам за она што го чув горе. Што си чува, ма, сестро? Ајде да чуеме и ние. Ајде и ти. Не прај се многу недоветен, знаеш, како да не знам дека си фрлил око на ливадата. На која ливада, ма? Амаре, едно ќе ти кажам. А пренеси му го тоа и на Војдена кога ќе се врати од мочање. Како и да сте ја скроиле поделбата, погачата мора да се дели на четири дела. Е, за ова, сестро, браво. Нели така, чичко Стојане? Погачата и така и така се дели секогаш на четири дела. Јас секогаш. Веќе ви реков, мене не мешајте ме во таа работа. Тоа си е ваша работа. Како ќе ја решите вие, така. Дали ќе ја делите погачата на четири или на повеќе дела, тоа си е ваша работа. Важно, татко ви остави сѐ. Чуќи што ќе му е нему таму горе. Ајде, ајде, ајде. Абе, чичко Стојане, и ти сега го претера. Зошто на повеќе? Ајде, кажи зошто. Па нели сме овде четиримина? Ајде, де. Ами старата, да не прибереш ти во Скопје. Ами близнакот на Арсо, нели ќе ја тераме законски? Тој мој брат близнак Војдане си има име. Добре, де. Се вика Даме. И вие сте тие што го протеравте во Германија, да знаете. Слушај, ти помалку да пиеш, разбра? Да, да. А што не те претеравме тебе, туку те главив за инженер во инспекцијата. Ајде, де, ме глави инженер. Да, да. За да ти ја прогледам низ прсти трикатната куќа, градена без динар комунали. А за која бато Кузман ти овозможи и ти ја отвори вака штедро државната каса. Слушај, ти немој да инсинуираш, знаеш? Што ви е вам? Сѐ ќе биде законски како што било и досега. Да, да, да. Е, ако е законски така, Кузмане, тогаш ќе ја делиме и ливадата и овоштарникот, така да знаеш. Е, ај поделете го и мојот камењарник, а? Или пак камењарникот ќе си го делам со брат ми близнак, со Дамет. Е. А вие сте ми некако, вие сте ми некако како полубраќа, така нешто. А, чичко Стојане, шо велиш? Ако е така, тогаш ќе ја делиме секоја педа, секоја брука. Деца, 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 бе, деца, бе. Абе, срамота и за вас, и за татко ви. Ајде. Ако продолжиме вака, бе, ќе изгори јагнето. Да, ајде, ајде. Дај пример, тетко. Мачке, мачке, ајде го. Налет. Ти пи. Само пи, испи си го мозокот. Само и тој ти е наместено, да знаеш. Знам. И затоа пијам. Нели така, чичко Стојане? Ајде да се напиеме за овој голем, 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 голем лав на сестра ми. Што сум ви згрешил јас, бре, деца, бре? Врти тамо, врти, врти! Абе, чичко Стојане. Еде. Гледај си го јагнево. Не мешај се во ова фамилијарна работа. Опа! Еве го и Кузманче, фармерот. Се јави и тој. Гледај си го ти јагнево, а утре, утре ќе разговараме за овците, за кравите и сето тоа на научна основа. Тетко Ангелино! Тетко Ангелино! Тетко! Тетко Ангелино! Што е? А, еве. Еве и времево некако ќе се расипе. Што е, ма? На баба Лена ѝ се слошило. Како мори ѝ се слошило? Не знам, одеднаш бабите однеле во нејзината оддаја. Тетин Бојан ми рече да те викнам. О, Господи Боже! Сестро, да донесеш малку винце. Море. Еве, така ти е тоа. Некој си пие, некој се мези, ете, со џигерчиња, а некому се лоши. Абе, ти навистина претеруваш, бе, брате. А, бре, Асо, бре. Кога се напи, кога те фати? Абе, бате Кузмане, сега побргу ме фаќа некако. А има и зошто. Туку вие не грижете се, нема јас да се опијам пред да пробам од јагнево. Да го завртам малку, а, чичко Стојане? Врти, врти, врти. И да внимаваш да не ти изгори, оти отиде после кредитот за овци и за крави. А ти, бате Војдане, ќе пивнеш малку, а? Ич не пиеш, бе. Напи се малку. Тебе ќе те вози Кузман, мене жена ми, што? Ајде, шишето, денес го треснам од глава. Абе, ти, синко, да не мислиш дека јас сум се сматоил што така ме земаш за мајток? Да, да. А? Абе, остави го човекот на мир. Што му е нему гајле за нашите фамилијарни работи? Абе, тој сѐ знае за нашата фамилија Аџиев. Нели така, чичко Стојане? Добро, така, така. Нели? Така. Добро. Ај, да те прашам нешто, онака, за фамилијата. Вистина ли е дека татко ми го запустил селово, како што ко дошеа некои селанчишта? А? Не одговарај му, Стојане. Тако е. Овци и крави во задругата, да, а таму полојната ги исклале, а другата полојна се запустила од негрижа. И Боже мо, од тоа пропадна селото. Од неработа пропадна селото, од неработа и пуста мрза. А потоа се прочу дека лесно се спечелувале пари во градот, ајде сите таму, охо, отидоа, се стрча. А потоа пропадна и нашиот прв занает, желкањето камењ. Абе, ти си навистина луд ако мислиш дека татко е виновен за тоа. Ајде, не резили го покојникот. Не требаше ни да му доаѓаш на закоп. Ајде бе, јас барем дојдов. А твојот син и ќерките каде се? Ајде, бе. Да не им го расипа ќефот случајно смртта од дедо им, а? Да, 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 да. Ајде, доста. За причините на пропаѓањето на селото треба една цела научна анализа. А тоа не значи дека еден ден луѓето нема да почнат да му се враќаат. Да, како ти со твојата фарма со однапред пресметан бескаматен кредит, а? Е, тогаш и јас ќе се вратам и ќе отворам меана ене онаму на влезот од џадето во село. Е, да знаете. Бе, тебе изгледа уште само за тоа те бива пијанике што ни заедно. Е, зошто да не бе, бате Војдане? Ајде, бе. Дај ми го малку шишето. Не. Не. Доста. Доста више. Мајката, голема работа. Ко јас да не можам да најдам друга пијачка. И тоа од онаа скриената на татко. Голема работа, бре. Еј. Направи на Гочи. Ајде. Пушти го ти да брани. Е. Ајде. Дечиште, бре! Што сте се разиграле, бре, толку, како да сте дошле на излет, а не на закоп, бре? Де, де, Арсо, вам изгледа јагнето не ви оди како што треба, па децата ви се крие, бе. Слушај, бре, ти, Ачиме, да им кажеш на овие твои размазенковци да не го задеваат Игора, инаку ако ги фатам да знаеш. Е, бе, де. Е, сега ќе видиш, бре, сега ќе видиш. Играат деца. Ако те фатам, Што се случило со старот? Ништо. Малку и се слоши, ама сега е подобро. Многу и се насобра денес утре. Абе, нормално, од возбуда. Абе, оние бабиштана кога ќе почнат да гракаат. Еј. Абе, што му е на Арсо, некако бргу се натреска, да? Остави го, те молам. Докторе, сакаш една ракија? Дај да пробаме, ако е добра. Ајде, Стојане, отвори го другото шише. Еве. Пред јадење. Еве, бујрум. Е, до сега таква немаш пробана. А? А, добра. Добра. Е, со ваква ракија, чико Стојане, се тера до 101. Па уште со вакво шилеже што си го печеш мајсторски. Јагненцево само си се пече, докторе, не му треба ништо туку мене, мене ме нема за никаде. Што ти е, бре, чико Стојане, што се жали? Ме штрека нешто овде во градиве. Па се думав деновиве дали да дојдам кај тебе во Скопје или да не дојдам. Годинките, чико Стојане, годинките. Добро е колку ги протерат. Па почнав така некако да ги влечам, така и се сетат, се сетат. Колку? Е, толку де, толку, толку, толку. Ај сон не ме фаќа ноќи со ред. Слушај, и да дојдеш кај мене многу фајда ќе немаш. Што да ти речем? Болницата си е болница. Може и бетер да излезеш отколку што си дошол. Да. Да? Добре, што сте намуртени така вие? Да не ве чепнал Арсо од сабајле, а? Така де. А затоа тој толку бргу се натреска, да? Да, де. Ќе го обезбедиш со се. Ни со прстот не мрднува, па после ние сме му виновни. Така е, така. Па многу сте го разгалиле, бе, браќе, многу сте го разгалиле. Ама, се божем за негово добро. Е, затоа пак на близнак му даме, ништо не му дадовте. Мораше човекот да си е летне за Германија. Докторе, жити мене не спомнувај ми го Дамета. А тој со сите се испокара. И на крајот и со татко. И не оти побарал некогаш некоја помош од нас? Добро, му испративте телеграма за смртта на стариот? Рече Арсо дека пуштила. Абе, ајде, не играјте си со умот. Кај може да стаса? Кој знае во која фабрика ринта сега, дење ноќе како скот. Запишал ѓо земјоделско вечерно училиште. Аха. А пари за школарина од каде? Па добро е, подобро тоа, отколку да останеше овде и да се распаѓа во ваша милост, Војдане. Докторе, тоа веќе не е твоја работа. А, добро. Пардон, пардон за тоа, добро. Деца, Ајде, дајте уште малку да поиграме. Диме! Ај, фрли топката. Пушти го Зоран, нека брани. А, така. Држ си га. Ајде, уште една. Мајко, спиеш? Влези. Ајде, синко, влези. Подобро ти е? Ти натопам крпа, ако сакаш. Водичка да не сакаш малку? Дај малку. Еве, повели. И така, решивте токму денес да го печете јагнето. Ами, кога веќе било таксано. Нели го расчистив јас тоа со попот. Важно било да немало музика и да било с крај. Ко ние да мислевме да го печиме сред село со зурли и тапани. Ако, ако, ако. Нели татко ви така ви го вети. Абре, деца, ајде да останевте некој ден за празникот. Добре, мајко. Ода мене па многу ми се работи. Што да правиме, мораме. Ајде, раскажувај, како оди работава? Е, како оди? Фати пушти, ете така. Важно, има работа. Туку ти, да ти дај Господ здравје. Па, ќе видиш, можда јас ќе изградам нешто овде на имотов од татко. Абе, синко, па зар мала ви е куќава, а? Еве ја сега зјае целава празна. Ами ние не сме малкумина со фамилиите, мајко. Па ако има место, еве, кога и да дојдете, има место. Ама, ако браќана и сестра ми решат да си го продадат делот? Кој го рече тоа? Преѓа нешто се спречкавме. Тоа не ви требало. Затоа ли татко ви ви го такса јагнето? Ама како, мајко, кога Војдан фрли локце на овоштарникот, Кузман фрли локце на ливадата? Божем, татко така им ветил. Татко на никого ништо не ветил. Јасно? Ај, да им го кажеш тоа долу. Ќе дојдеш да пробаш од јагнето? Не, не, не ми се јаде. Пак и Велипеток е денеска, ајде. Одете, јадете вие, нека ви е на здравје, само без кавги, деца. Добро, добро, мајка. Ќе заборавив да те прашам, клучот тој од долапчето во визбата. Кај е? Кај сте? Се таму, на истото место, зад врата, на шајка. Да слезам да ти го донесам? Не, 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 ти седи си тука, одморај се. Ќе го најдам. Арсо, му прати телеграма ти на дамета. Уште ник не му пратив, мајко, нели ти реков? Да дојдеше и тој. Ќе дојде, мајко. Ќе дојде сигурно. Тој веќе е тргнат. Ајде, одморај се. А ти, аман бе, синко, ај покроце со ракијата. Не претерувај, за да не дојде после пак до кавга. Нема да дојде, мајко, нема да дојде. Ајде. Одморај се. Да ти ја затворам вратава? Што бараш ти овде? Каде е Игор? Еве го во ливадана со Кристина. А вие, до кај сте со погачите? А кој ќе го собира ѓубрево овде, а? А билаците? Кај се билаците да ги наполнам со вино? Си ја најде работата, нема што. Секој според занаетот. Демек, мене ме направи чистачка, нели? Не збори многу. Билнаците се долу пред избата. Оди. Браво. Е, значи, еве, и погачава е готова, а? И зелников е готов. Него прв го ставивме подбашник да се испече. Одлично. Е, ај повелете и вие горе на ручек. А, не, не. А? Не. За ручек нас не чекаат дома. А и билнаците треба да ги наполниме со вино. А, не. Тоа е само моја работа. Добро. Само моја. Добро, синко. Ајде. Видиш како е зацрвено убаво од сите страни. Е, па ајде да го вадиме, а? Ајде, време му е. Ајде. Ајде. Дајте го горе, дајте го ваму кај софрата. Ајде, полека, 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 еве го. Еј, солта таму. Еј, понатаму солчето. Еј, така, полека. На. Е, што боичка фатила, а? Ајде, сега седнете. Седнете да видиме како е. А? Да. Еј. Чекај. Се тоа во уста нема што. Едно парченце. А ни готово, ова уште малку ќе загорело. Не, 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 не. Вие ќе заборавивте на најглавното, на јагнево. Дај го дрбецото. На време. Да. Да. Добро е. Абе, добро е со салатата, бе? Како овие жени, бе? Дај го дрбето. Салата се сторија. Требаше одамна да дојдат. Само цимова ти се тешат. Зоране! Лиме! Ајде, одете горе и кажете им на оние да дојдат. Речете, јадето е готово. Ајде, ама да се, ајде, ајде, да појдете горе или да се наполните на јагнево? Ама прво да пробаме ние, па после. Пробајте, деца, пробајте. Вакво јагне. Немате јадено, повеќе. Земи. Лапај, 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 лапај. Да ми оставите поголеми парчиња. Ќе ви оставиме. Инаку не одиме. Е, баш нема да ви оставиме ако не одите. Оставиме, ајде, ајде, ајде. Тоа не им давај. Нека јадат децата, бе, нека јадат, бе. Нека пуштат мешеки. Да оставиме, ајде, ајде, одете. Повели, докторе, повели. Повели. Абе, докторе, децава многу ти се палави. Слушај, сега јас не радам да ми се мешате во мои работи. И јас знам да бидам родител, ама од поинаква сорта. Кого бочкаш сега, доктора? Не е важно. Стојане! Ој, Стојане! Таму ли си, море, српска да те изеде? Опа, еве и ова моја. Се мрсиш, се мрсиш, а? Се мрсам, се мрсам! А тебе да не те пратил попот нешто? Абре, зар на сам ден Вели петок, суртук, да знаеш дека за ова Господ ќе те казни со дамла, уште годинава. Дамла да те дамлуца. А не колни го, Стојанице! А знаеш дека јагнево беше таксено од порано? Така бе. Ние го зедовме Стојана на душа, ајде. И вас, и вас! Само вам некој друг ќе ви ја скрои капата. Ајде веднаш! Ајде веднаш! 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 Каде веднаш? Зошто веднаш? Казнија, бре, света нива што ја засеа неќна. Чико, веднаш, бурикаво! Сечи, сечи! Говедарот го нема, а ти гурна плотот и право на Никулците. Доаѓај го. Леле, леле, пак е тој Ставре, баси му е мајката, баси му е. Е, сега има да му го напикам остенот газ. Тфу! Ајде, ајде. Каде бе, Стојане? Еј, нема да се вратиш? Ќе се вратам, ќе се вратам, ама вие поарно не чекајте ме. Јадете. Дај. Ајде, море, Стојане. Каде? Па, ти го гледаш, не знам да ти даде станеш, а? Ба? Кој бе? Абе, што е ова коса веќе, бе? Коски. Ајде, цела сурија се забрала наваму. Ајде, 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 доаѓајте. Мајко, да ти дадам малку да каснеш од јагнево? О, не. Не, не, сполаеви, не сум гладна. Не оти ви се лутам што го испековте и што го изедовте јагнето на денот од закопот од татко ви, на Велипеток. Нели така стариот ви го вети на 2 мај, па ете, му се исполни волјата. Нека ви е на здравје јадењето и пиењето. Само да не ви залегна некоја коска во грлото, та да не можете да исплукате. А? Ете, пред малку чичко Стојан рече дека сте се скарале околу делењето на имотот. Па вели и нему за малку не му се слошило. Не беше баш така, мајко. Ние само така разговаравме малку за тестаментот. Ма тој чичко Стојан да не претерал малку? Види го ти него. Абре, синковци, ако толку сте запнале за тестаментот, што не ме прашате мене? Јас еве што ќе ви речам. Имотот и куќата нема да се делат, како што ја поделивте погачата што ја изедовте. И овоштарникот, и ливадата, нивчето, бавчулето, па и камењарот, се еден имот. И тој ви припаѓа на сите подеднакво. Како и куќата со сите одеи. А тој што сака да прави нешто со овоштарникот, ливадата, со куќата, нека прави, нека оправа, само да знае. Да знае дека тоа не му припаѓа само нему, туку на сите. Ама, мајко, па нели за преправање треба и пари, а не само желба? Така ли стои во тестаментот, мајко? Ами ако е така, ако во тестаментот стои дека сѐ ова е на секого, тоа значи дека не е на никого. И дека имотов и куќата ќе пропаднат како што пропаѓа и селото. Ако е така како што велите, ако пропаѓа сѐ, тоа значи дека пропаѓа и нашево семејство. Јас знам нешто друго. Кој прави за другега, прави и за себе. Така е тоа. Така било додека татко ви беше жив. Зошто, мори мајко? Така ќе биде барем додека сум јас жива. А потоа со татковото, мајчинското правете што сакате. Ете, ако сакате, продавајте за, како, за да не пропадне, а? Зошто, мори мајко, да не го продадеме сето тоа токму сега, кога и онака си сама? Па ќе можеш да дојдеш кај нас во Скопје. Чекај, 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 сестра. За тие пари што може сега да ги земе, таа во Скопје не може да купи ни еден насолен стан. Друго би било кога би се инвестирало овде во селото. Јасно, за извесно време цената ќе скокне. А ќе почнат и луѓето да се враќаат на село. И тогаш... Да не се расправаме повеќе за тоа. Да почекаме да се отвори тестаментот, па да видиме што ќе рече тој. Ќе го отворат тестаментот, па има време, ќе разговараме, а? Да. Јас што имав за кажување кажав. И потоа таму заедно со тестаментот ќе го повторам, ќе го потретам истово. Ако е така, тогаш алал нека му е на стариот и за јагнето што ни го такса. Кузме, ајде да бегаме, утре не чека работа. Милке, собере си ги плячките. Да. Па, мајко, фала ти за убавиот закуп на татко и за зборовите што ни ги кажа. Па чувај се. Ајде, ќе се видиме. Фала ти за денов и за ручеков. Располаев и вам што дојдовте. Јас кажав што умеам, а вие знаете сигурно подобро, а? Ќе наминам да ви со колата. Ајде, со здравје. Со здравје, мајко. И чувај се. Здрави да сте. Убаво. Ајде, мајко, одмори се. Господ. И тебе доста ти се собра. Се собра. Здравје вам да ви даде и на дечињава убаите, а на баба. Убатата. Види, види како си ги собраа парталите. Е, алал да му е на татко. Е, алал да му е. А и тебе, мајко. И тебе што ги натера вака да си ги свиткаат опашките. Мајко. Како, мри, мајко, ќе останеш сама? Зошто не дојдеш малку во Скопје? Еде, ќе дојдам. Ќе дојдам, чедо, има време, само еве, сега ми се насобра илјада работа. Па како така, зар сама? Еде, не грижи се за мене. Па има кој да се грижи за мене, еве, чичко ви Стојан, другите селани. На чичко Стојан нич да не му веруваш. Гледаш како не накодиш, а ние тоа само така. Така, се разбира, така. Дај, викни ги децата. Зоране! Диме! Еј. Ајде, одиме! Деца, ајде, поздравете се со баба ви. До Болено се договоривме, нели? Така. Ако има нешто, јави ми по телефон. Или кажи некому, нека ми се јави. Така. А сега со усум. Првин одмори се. Сполајте. Ајде. Абе, Господ здравје да даде, та. Ќе даде, ќе даде. Ајде, со здравје. Со здравје. Убав тој. Сурдук. И да внимаваш да учиш повеќе, а? Пиле шарено. Ајде, бре, Арсо. Нели и ти утре работиш? Ајде, ти да не си ми шофер, а? Па, мамо, дојди во Скопје. Ајде, Арсо, Игор ќе заспи. Ајде. Оф, што не ми го пуштите мене неколку дена летово, па да видите каков ќе ви се врати назад. И јас би зела некој ден неплатено, па да дојдеме заедно. Ајде, ајде, елате, елате. Не. Е, ај да појдам и јас. Да не помислат браќана и сестра ми дека нешто тајно се договараме. Што има да се договараме? Тоа си е така, како што реков јас. Е, ова ти е од мене. Ова од дама. Ајде, со здравје. Кој е? Јас сум, мајко. Даме. Даме, синко. Дојде, сине на мајка. Синко. Задоцнав, мајко. А? Стана што стана, ајде, не плачи сега. Ништо, не, јас тоа така, само од радост. Се врати, сине. Се врати на мајка. Ајде. Ајде се прибереме дома. Ист ти беше табиетот како на татко ти. Затоа се каравте. Тој одамна ти беше простил што не остави така напансас. Само од инат не ме оставаше да ти го споменувам името. Никој не веруваше дека ќе се вратиш. Ти, мајко. Јас и верував и не верував. Знаеш како се вели, светот е како ламња, може да те голтне. Епа, синко, ете така, сега знаеш се. Сам одлучи. Ќе останеш или ќе си заминеш.